Сибските комуналци ја изгасија жетта на над 2000 жители од приградската населба Стар Караарман. Наместо од бунари, од денеска караарманчани ке пијат квалитетна вода од градскиот водоведен систем. Спас во вистински час е коментарот на жителите. Нивното задоволство е поголемо со фактот дека од денеска стартови изградбата на канализацијата, проблем за чие решение се чекаше дури 80 години. Ќе биде многу добро за самите жители у Караарман. Ќе се живеат луѓето комотно. Јас се имам септичка, ама не може да користиш ти купател кој што треба. Машала, машала. Ако, например, има во едно село канализација, ако има водовод, ако има асфалт, продолжува се животом. До крајот на годинава Караарман ќе биде со функционален канализационен систем. Ово беше и предизборно ветување во програмата на градоначалникот на Обштина Штип и на премиерот Никола Груевски. Целата инвестиција чини некаде 400.000 евра, а канализацијата ќе биде во должина од 6,5 километри. Стар Караарман е една од поголемите штипски приградски населби, но единствена со комунални проблеми што пред некое време и во овој 21 век беа без решение.